Здраво, другарчиња! Јас сум учителка Лида, се знае ми од минатиот пат и денеска ќе ви раскажам една интересна приказна за светулките. Светулките се мали бубачиња кои што можеме да ги забележиме во текот на летните ноки, околу дрвјата, покрај езерата, поточињата, реките, како леткаат и светкаат. Ајде да ја слушнеме приказната за болната мала светулка. Еден убав пролетен ден, мајката светулка роди една прекрасна малечка светулка. Знаете, светулките се мали бубачиња кои на својата опашка имаат мала сијаличка, која ја запалуваат навечер. Таа им го осветлува патот за да можат да гледаат каде летаат и со кого ќе се сретнат. Е токму таква светликава сијаличка имаше и малата светулка на која и го дадоа името Светка. Уште од првиот ден кога се роди, таа беше мала, интересна немирка. Светка раснеше и постојано измислуваше некои треболи и враголи и ги лутеше своите бројни браќа и сестри. Трчаше наоколу, се превртуваше, прескокнуваше, леташе со главата надолу и никогаш не се смируваше. Светка растеше и растеше и дојде време да тргне на училиште заедно со своите братчиња и сестри. Мајка и ја подучуваше дека и во училиште може да си игра, но дека сепак мора да биде мирна за да може да научи важни нешта. Сите мали светулки со нетрпение го чекаа денот кога ќе тргнат во училиште, зашто таму, во училиштето, светулките учеа како се запалува нивната мала сијаличка. И така светулките тргнаа на училиште. Таму учеа разни нешта. Како се станува добар другар? Како да им покажеш на мама и тато дека многу ги сакаш? Како се постапува кон болното другарче? Што треба да правиме за да не се разболуваме? И уште многу, многу други работи. Најинтересен ден беше кога малите светулки имаа час по енергија. Учителот по енергија ги учеше малите светулки како треба да ја запалат својата сијаличка на опавчето. Сите светулки го слушаа учителот и по полека ја палеа својата сијаличка. Само Светка, освен на опавчето, имаше една мала сијаличка и на носето. Светка наместо една имаше две сијалички. Таа од среќа летна високо, високо и беше многу среќна, но и занесена и неслушна што и кажуваше незиниот учител. Од тој ден Светка беше најсреќната, најнемирната бубалка на целиот свет. Светка постојано светеше со двете сијалички и никогаш не ги гаснеше, ниту дење, ниту ноќе. Навечер таа светкаше посилно од сите други светулки и во воздухот леташе како светлечка ракета и личеше на некоја улична реклама. А наутро, кога ќе изгрееше сонцето и сите светулки ќе ги изгаснеа своите сијалички, сијаличките на Светка остануваа запалени и таа продолжуваше да светка и лета, лета. Речи си никогаш не спиеше, а имаше малку време да јаде и да си игра со своите другарчиња.
Сите и кажуваа, ја опоменуваа да не ги троши своите сијалички непотребно и да не си ја троши силата, но за жал Светка никого не го послуша. Таа леташе околу дрвјата, се провлекуваше низ гранките, леташе и застануваше на секој цвет и никогаш не ги гаснеше своите две сијалички. Но една вечер се случи нешто страшно. Светка забележа дека нејзините две сијалички воопшто не светат. Многу се исплаши кога забележа дека двете сијалички и се студени и влажни. Почна да плаче и си велеше: каква светулка сум јас без сијалички, па сијаличките се мојот живот и среќа и се. Светка се обидуваше повторно и повторно, но попусто, сијаличките не се запалија. Со солзи во очите и тажна, отиде кај своите родители. Моите сијалички, моите сијалички, прегореа, не работат, јас повеќе никогаш нема да засветам. Сега, што да правам, ме боли се, не можам веќе, ниту да летам, ме боли главата, јас сум многу, многу болна светулка. Мајката и таткото на малата Светка нежно ја гушнаа и веднаш ја сместија на цветниот кревет. И го повикаа докторот за бубачиња. Светулка лежеше болна во својот цветен кревет и гледаше тажно во небото. Понекогаш и доаѓа на гости другарчиња, светулки, и носеа мали подароци, но Светулка ништо не можеше да ја расположи. Ноќе сонуваше како порано леткаше и светкаше, но исто и сонуваше како сите и велеа да не си ја троши силата, да внимава, да ги штети своите две сијалички. Наутро, кога ќе се разбудеше, си велеше: зошто? Зошто не ги слушав другите? Зошто непотребно ги трошев своите сијалички? Ја изгубив сета сила и сега сум болна. Ах, колку е тешко да си болен. Ех, кога би ми дошла сила, јас повторно ќе засветам. Но тогаш, тогаш ќе ги слушам и сите, и мама, и тато, учителот, браќата и сестрите, и моите добри другарчиња. Брзо летајки, дојде стариот добар лекар за бубачиња. Убаво ја прегледа Светка и носето, и опавчето, но и грлото, и сите мускули. И тогаш и рече: Светке, моја мила, дали гледаш што се случува кога не ги слушаш постарите, кога нешто те учат? Не е добро твоите две светулки да ти светат постојано. Не е во ред да светат светлата кога не ни требаат. Тоа добро запомни го. Докторот на Светка и даде вкусни витамини и препорача уште неколку дена да лежи. Светка сега беше умна, го послуша докторот и се случи чудо. Една вечер, само што зајде сонцето, Светка забележа дека двете сијалички и се запалија. Сега тие светеа уште посилна и поубаво. Светка веќе не беше болна, сосема оздраве и можеше да лета и Светка. Цела ноќ играше и се радуваше со своите браќа и сестри.
Но кога сонцето изгреа, светка веднаш ги изгаси своите сијалички. Таа сега повторно не ги трошеше своите сијалички непотребно. А навечер, пред да си легнеше, ги гашнеше сијаличките и сладко си заспиваше. Светка другарчиња не научи на две нешта. За да не се разболуваме, треба да ги слушаме нашите родители и учителките. А за да исто така, треба да штедиме сила и енергија. Дење сијаличките треба да бидат изгасени. А кога е на ноќ, тогаш ќе ги запалиме. И непотребно не треба да светат. Ако не сме во собата, тогаш сијалицата треба да биде изгасена. Исто така, во домот, обичните сијалици ќе ги замениме со енергетски штедливи сијалици, кои ќе трошат помалку енергија. Исто така и апаратите за домакинство. Не треба да бидат вклучени, ако не ни се потребни. За да ја зачуваме нашата планета Земја, треба да штедиме енергија. Сега, другарчиња, ви подготвив една интересна домашна задача, која ќе може да ја подготвите со помош на мама и тато. За тоа ви се потребни црн хамер или црни листови, црна трака, лажички пластични, ножички, четка и темперна боичка со жолта боја. Најпрвин со четката ќе ги обоиме лажичките со жолта боја, ќе ги исецкаме крилцата и трупот, а потоа ќе ги залепиме, ќе ставиме антенички и ќе добиеме прекрасни светлки. Ви подготвив и друга задача. За тоа ви се потребни бели листови, темперни боички и дрвени боички или фломастери. Најпрвин со прстета ќе го мацнеме во жолта боја, ќе ставиме еден отпечаток. Потоа ќе го избришеме прстета. Повторно ќе го мацнеме во зелена боја, во сина боја, ќе ги ставиме крилцата. А потоа ќе си го нацртаме трупот со дрвени боички, со фломастери или може да си залепите од колаж. Ќе ги нацртаме очињата, антените и ќе добиеме убави, прекрасни светулки. Довидување, другарчиња! Се гледаме повторно. Довидување!